чини дека сепак останавме малку недоречени во предходното кажување за значењето на денот на раѓањето на Исус Христос и конекцијата меѓу тој ден и како астрономите го толкуваат, гледаат на него и така натаму. Затоа ќе прашам сега уште нешто. Од кога Божич е одреден како датум за негово прославување, славење, нали? И колку е точен тој датум како Христово раѓање? Да, Божичот како празник селува некаде околу 6-тиот век. Значи, во 6-тиот век тогашниот овој папски советник Бонифиција бара од тогашниот папски архивар Дионисија Хигиус, или во историјата познат Дионисија Малиот, да направи хронолошки редослед на настаните случаи од Христовото раѓање па до тој, до тој тогашен датум. Е, сега Дионисија Малиот, нормално, веднаш се зафаќа за таа работа што му било дадена на него, и он за Христа, за Исус Христос, забележува дека 284-та година, од почетокот на владењето на на римскиот император Диоклетијан, одговара со 532-та година од раѓањето на Исус Христос. Е са, иначе Диоклетијан владе од 284-та година до 305-та година. Значи, он е човекот кој што е роден во Сплит, нели, во Солин поред Сплит, и он е император кој што ја дели Римската империја на источна и на западна. Значи. Е са, нормално, ако собереме 284 и 248, добиваме бројот 532. Иначе, значи, таа 532-та година, за прв пат, некаде во некој документ, во некој документ се рачуна според според раѓањето на Исус Христос. Значи, таа 532-та година. А до тогаш, да речеме, во христијаните годините ги сметале од раѓање, од настанокот на градот Рим. Значи, ќе спомнам уште еднашка, првата година одговара со 753-та година од почетокот на владењето на браќата, на основањето на градот Рим, нели, од браќата Ромул и Рем. А иначе, као датум, Дионисија Мали го зима 25 декември, значи една недела пред таа 530-ти, значи една недела пред таа прва година од почетокот на римскиот, на христијанскиот начин на бројање на годините. Овој Дионисија е Малиот. Некаде имам прочитано дека важал за исклучително интелигентен, умен, на човечна веројатна меморија. Да, Дионисија и Хигиус, вистинско име, или во историјата е познат како Дионисија Малиот, затоа што бил доста низок човек. И без разлика, он што направил грешка, затоа што и ден денес нема, не се знае од каде се добиени овие датуми, поготово од каде е добиен 25 декември као датум. Значи, од тука се смета дека он едноставно бил ставен во една таква позиција да нешто морал да напише пред папскиот советник тогаш, односно тоа, нели, ќе и дошло до папата. Значи, он бил ставен во, да кажем, како едно мало ученице кое што морало да однесе домашни, он тоа морало да го напише. И науката и ден денес нема објаснување од каде му се тие датуми. Едино астрономски што може да се поврзе е тоа што 22 декември е денот на зимскиот солстици. Тогаш денот е најмал. И некаде народно, на како што се смета, како што се кажува, дека неколку дена денот стои, мислам, иако тоа астрономски нема никаква основа денот да стои, и веќе од 25 денот започнува да расне. Значи, да се враќа на она нормала до март месец, која ќе дое пролетна дневница. Од тука се смета. А иначе, што сакав да го кажам за Дионисија Малиот. Дионисија Малиот бил исклучителен човек. За него се кажува дека ги зборил сите јазици во римската држава. Значи, отприлика 7-8 јазици во тоа време ги зборил.
Наближихме кон 23 часа от въобичайно време, резервирано директно време за нашият хит Неделник. Натамо имаме още съвсем малко време. Треба да кажем нещо и за календарът на майте, за исламският календар, за еврейският календар, за тропската година и да видиме дали църквата в Македония треба да го менува календарът и ако е така, со кой календар треба да коинцидира, но со кой календар треба да го прихвати, бидеки ни се явуват много разлики. Сбруваме вечерва во нашата предпоследна за броењето, сметањето на времето, за појавата на календарите. Малку ќе почнеме сега и да спориме, доста беше со историјати, да видиме сега кој е тој најпрецизниот календар, со каква точност е календарот што денеска е во употреба, односно календарите што денеска се во употреба во светот. А за да го сториме тоа, ќе мораме да дадеме предходно едно објаснување за григоријанскиот календар. Должни сме, бидејќи рековме за јулијанскиот, уште за григоријанскиот календар, кои се негови автори и во кое време се појавува. Па, григоријанскиот календар се јавува 16-тиот век и причина за негова појава е тоа што јулијанскиот календар, вредноста во однос на тропската година, јулијанскиот календар е подугачок за 11 минути и 14 секунди. Сега, ако ги собереме на годишно ниво. Да, на годишно ниво. Ако ги собереме овие 11 минути и 14 секунди, на 128 години ни ќе направат разлика од еден ден. Што значи, како што доаѓа од периодот, веќе пролетната рамноденица почнувала се враќа на назад. Значи, тоа астрономите го приметили, дури во една прилика му било понудени на Никола Коперник да изврши реформа на овој календар, меѓутоа он оваа реформа ја одбива. Значи некаде 40-на години пред да биде извршена реформата и се веќе 1582 година пролетната рамнодневница се паѓа на 9 март. И тоа му дава повод така, му дава повод на тогашниот папа Уго Бон Компани или со духовно име Григориус 13 да изврши реформа на јулијанскиот календар и он веќе февруар месец таа 1582 година го носи оној познат декрет папска була, нели, во историјата познат ко интергрависимус, што значи меѓу неважното, со кое што он дава наредба се изврши реформа на тогашниот јулијански календар. И као за главни реформатори ги нагласува едни двајца свештеници, значи еден по име Христофер Шлостер или со духовно име Христофер Главус, и се земаат пресметките веќе од еден починат италијански астроном, физичар, математичар, лекар, мислам една свестран човек, можда најпаметен човек своје времено, по име Алојзо Лилије, или со или него вистинско име Луиджи Гарибалди. Е сега, прво што прават, што прави Христофер Шлостер на овој календар е тоа да денот, четврток, 4 октомври 1582 година, он наредниот ден го запишува као петок, не 5 октомври, него петок 15 октомври. Значи, он веќе прерипува 10 дена и ако земете во историјата вие 10 дена, значи, он е период од 4 до 15 октомври, тие денови никаде не постојат во таа 1582 година. Дори и ако погледнете на некој астрономски програм, веднаш од 4, не на 5, него се префрло на 15 октомври. Значи сите настани што се случиле во тој период се преименуваат како дека се случиле на 15 октомври. Тоа е првата работа, значи што ја прави Христофер Шлостер, и втората работа е секоја секуларна година. А под поимот секуларна година се разбира годината кај што третата и четвртата цифра се две нули, пример 1600, 1700, 1800. Значи се зима секоја секуларна година, се дели со бројот 4 и доколку резултатот биде цел број, да годината да е престапна. Ако не, да не е престапна година. Значи, прва секуларна година им доаѓа 1600 година. 1600 делено на 4 дава, нели, цел број. Разлика да си останува 10 дена, нели, помеѓу новиот календар Григоријански и
стариот Илијански календар. Меѓутоа, наредната година, наредната секуларна година, 1700, е делива со 4, меѓутоа има и остаток, и таа не е престапна година, така да разликата се зголемува на 11 дена. 1800-та исто не е престапна година, на разликата се зголемува на 12 дена. 1900-та година, иако е олимписка година, одржана првата втората олимпијада во Париз, нели? Разликата се зголемува на 13 дена. И веќе 2000-та година беше престапна и по јулијански, по грегоријански календар беше престапна година. И оваа година не разликата се остана на 13 дена. Значи, така да денеска разликата помеѓу нели грегоријанско и јулијанско изнесува 13 дена. Меѓутоа, без разлика на сето тоа, овој календар 1982 година му беше 400 годишнина од негово воведување. И сега, нормално, ако го пресметаме тоа во секунди, во го вратиме календарот назад, ќе видиме дека овој календар во однос на тропската година е подугачок за 26 секунди, односно неговата вредност изнесува 365 дена, 5 часа 49 минути и 12 секунди. Значи... А добро, Зоране, од кога секундата се зема како основна вредност за календарите, а едновремено и во астрономијата? Да, да. Видете, долго часовникот као помошно средство нели на човекот е измислен, мислам, 14 век од еден германски ковач во Солинген, мислам, сега не сум сигурен за градот. И во тоа време, значи, едно, па, добри 600 години, самите фабрики, кои што произведувале часовници во високо развиените држави, се стремеле што поточно да ја дефинираат секундата. Значи, од кај, како би ја дефинирале секундата, они не знаеле. Така да високо развиените држави како Италија, Швейцарија, Германија, значи сите оние кои што произведувале часовници, никако не можеле да најдат вредноста на секундата. Тоа е установено тек 1955 година и тогаш е установено дека изотопот на цезиум 133 секогаш кога преоѓа од тврда во гасовита состојба, он прави константен број на вибрации. И земени се 9 милиарди вибрации, 192 милиона 631 000 770 вибрации као период од една секунда. И та 1955 година, значи, од тогаш се зима као вредноста на секундата. И сите атомски часовници денеска што работат, работат, значи, на овој изотоп на цезиум 133. Значи, се земаат тоа та цифра, да ќе повторам уште еднаш, 9 милиарди 192 милиона 631 000 770 вибрации као период од една секунда. И во календарите, као минимална вредност се зима една секунда. Значи, помала вредност не се зема при нејзино сметање. А мнозинство од нашите слушатели би сакале вечерва во оваа прилика да дознаат, постои ли универзален календар за мерење на времето? Кој што би бил безгрешен, кој што би бил абсолютно точен? Па, добро, абсолютно точен, она што се вели 100% точен не би можел, меѓутоа 99,99% би можел да се направи пресен календар. Од една причина што сега од разни причини, да речеме, еве оваа 2009 година каснеше една секунда. Значи, сезонистите мора да бидат поместени за една, оне атомски часовник за една секунда мораше да сочека. Значи, затоа што новата година каснеше. Е, сега, некаде 1900, средината на минатиот век, се појавија во јавноста некои астрономи кои што велат, кои што кажуваат дека изработиле некој универзален календар. Меѓутоа, иако овој календар е изработен некаде од прилика